Министерот за земјоделство Љупчо Николовски денеска рече дека не може да ги коментира цените на основните прехранбени производи, но очекува, како што изјави, нивно намалување согласно поддршката за струјата што ја добија компаниите од преработувачката индустрија. Да, очекувам секако дека со целокупната поддршка која што и преку Министерството, но и преку другите програми ги добиваат, вклучително и со олеснувањата на преработувачката индустрија кои што ги добија во делот на струјата, овие поевтинувања да не се 8-10%, сите како граѓани очекуваме дека намалувањето на цените ќе следи.